Не стигнуваат троцифрените бројки на заразени со корона. За само едно денонокие, нови 168 позитивни на вирусот. Борбата за живот ја изгубија тројца луѓе. Кај пациентка која била хоспитализирана во 8 септември, дека е позитивна на COVID-19. Близките дознале по нејзината смрт. И денеска најмногу ново дијагностициран има во Скопје, 83, пошто следи Тетово со 26. Во Куманово, Гостивар и Охрид има по 8 заразени, Штипи Кичево 6, во Струга 5, Свети Николе 4, Прилеп 3, Битола, Дебар и Пробиштип 2 ново заразени, Крива Паланка, Крушево, Кочани, Македонски Брод и Ресан со 1 ново дијагностициран. А нов кластер се појави во конфекција во Свети Николе. Вчера таму биле тестирани околу 200 лица. Инаку според дневниот ковид билтен во овој град има нови 4 заболени. Беше град кој регистрираше прв случај меѓу последните во Македонија, ама сега има 50 заболени и близу 100 лица во самоизолација. Денеска пак оздравени се 70 луѓе. Број двојно помал од бројот на ново заразени. Македонија полека влегува во петиот месец во кој број заразени жртви од пандемијата на коронавирусот. Досег има регистрирано вкупно 7572 случаи. Во моментот болни се 3586 луѓе.